Два локални патни правца ќе изгради општина Зрновци во наредниот период, а за што ќе ги искористи средствата што како поддршка ќе ги добие со повикот од владата за финансирање проекти во локалните самоуправи. Општината веќе има изготвено проектна документација и издадено градежни дозволи за изградба на сообраќајниците, чија вредност се проценува на околу 18,5 милиони денари, односно близу 300.000 евра. На последната седница на Советот на општината, градоначалникот Борчо Коцев нагласи дека се размислувало дел од парите да се наменат и за изградба на капела кај гробиштата во Зрновци, но приоритет ќе добијат проекти на кои граѓаните чекаат скоро една деценија. Значи, локален пат од место викано Циганско мало до место викано Ташлък со должина од околу 1300 метри, финансиска вредност 11 милиона 116, и изградба на локалниот пат од место викано Оризови гумна до друмот во село Видовиште, 7 милиона 409 илјади. Вкупната финансиска конструкција на овие два проекти е 18 милиона 525, или околу 20.000 евра повеќе од тоа што не следува. Ние со одлука на Совет можеме да донесеме одлука за кофинансирање и да аплицираме со овие многу битни два проекти од огромно инфраструктурно значење, а капелата да ја оставиме за тековниот период и да видиме каде би можеле да ја аплицираме. Сметам дека треба 2025 да обрнеме малку повеќе внимание на патната инфраструктура и на сето оноа што е и пред нашиот состав ветувано, не е реализирано, значи да ги решаваме работите по приоритет. Според Коцев, новата и современа патна инфраструктура е од витално значење за градење и развивање на општината, особено што локалниот пат во Зрновци покрај течението на реката Зрновка е во близина на локација што е планирана за нова индустриска зона. Дополнително, со изградбата на сообраќајниците ќе се олесни и транспортот и функционирањето за земјоделските производители, а ќе се добијат и нови правци за пешачење, рекреирање и спортување во еколошка и здрава животна средина за сите љубители на спортот и природата.